Никола, здраво и овој пат. И денеска сме тука да организираме уште едно успешно свадбено патување. Согласно годишното време, денес за тема имаме есен. Ова би можело да биде интересна тема и за сите оние кои што планираат некаде да отпатуваат, отпатува или не летово, ова е идеална прилика, есента е убаво време за патување. Па би сакала да слушнем и кое патување ни го предлагаш за младиот брачен пар кој што својата венчавка организирал токму во ова годишно време, но и за сите останати кои што е сакаат да се дозволат едно патување за многуте празници кои што ги има овој период. Има навистина доста дестинации кои што може да се предложат, кои што може да се земат во предвид во овој период. Буквално тргнувајќи од европскиот континент, Блискиот исток, Латинска Америка, Северна Америка, нормално. А има една дестинација која што е уникатна и која што, посебно која стана збор за брачно патување, за далечно патување, ја предлагаме. Тоа е секако една од омилените дестинации кои што ние ги имаме. Идеална дестинација, каде што најголемиот наплив на туристите доаѓаат во пролет и доаѓаат во есен. Тоа е Јапонија, земјата на изгрей сонце, како ја викаат, и навистина една неверојатна дестинација која што плени со се она што може да го понуди. На пролет е интересна да се посети заради специфичните јапонски цреши кои што токму тогаш цудат и буквално целата е прекриена со оние бели и розови ливчиња од цветот на трешата. Магично е да се види Јапонија во тој период. Без разлика, најчесто се прават комбинациите да се стигне во Токио, неколку дена во Токио. Буквално може да се каже град кој што живее 24 часа, град кој што не застанува. Прва, втора, трета смена, тоа е интензивно. А потоа да се продолжи кон Кјото, да се посетат сите оние невероятни храмови кои што можат да се најдат таму. Прекрасна архитектура и древна јапонска архитектура од империјалистичка Јапонија, а и нели како едно од последните модерни чуда кои што може да среда да сведот и лидер во технологијата, иновациите и така натаму. Дефинитивно Јапонија е држава која што ќе ви остави без дир. Исто така е интересно да се дојде на есен, кога сите тие дрва кои што предходно сме се воодушевувале на пролет, сега веќе почнуваат да пожолтуваат, нормално, согласно годишното време. И целосно се менува колоритот, значи од една првична гледка, токму затоа и туристите така бираат да дојдат во овој период. Од таа првична гледка на пролет, во есен, тотално друга димензија добива Јапонија. И посебно нормално Златна димензија. Токио. Дефинитивно, значи уникатна е државата. А за младите, како брачен пар кои што доаѓаат, нуди неверојатни можности, тренувајќи од запознавање со традицијата, со културата, со начинот на воспитување, со кодексот на однесување кој што ги имате кон себе за Јапонците, не постои изгубено време и додека чекате метро во Токио за да отидете од една друга точка. Сите седат со книга или прават нешто, едноставно не го трошат времето заводно. Не само што се познати по тоа дека се навистина вредни и прецизни во работењето, туку сакаат да изладат максимум од денот и живеат така динамично. А за млад брачен пар тоа е многу интересно, затоа што па и Токио посебно, ако се зема во предвид, на страна се едно што може да го понуди официјално како туристичка атракција што би требало да се посети, нуди понатаму можности и забава како што не се среќаваат на друго место. Да се најдете на било кој од тие традиционални јапонски ресторани каде што главната занимација е караокето и да видите како луѓето се релаксираат после еден напорен ден. Тоа е нешто што не се среќава на ниедно друго место. А дополнително кога станува збор за уметноста, кога станува збор за музеите и за старата уметност јапонска од периодот на императорите и поствојната, односно по втората светска војна, напредокот и експанзијата на Јапонија, дефинитивно ќе биде една дестинација која што заслужува да биде ставена буквално на прво место, која би се бирала било која дестинација на таа тематика есен, за да се искористи како едно свадбено патување. Дополнително така, во... Само бих прашала пред да продолжиме со другите дестинации, околу 15 дена дали се доволни за вакво патување? Тие се патување? И многу. Значи 15 ага. Дена за Јапонија се многу. Потребно е да биде турата до 10 дена, затоа што е динамична, се посетуваат повеќе места, се разгледуваат повеќе градови.
да биде 10, значи 9 нокеви месо 10 дена, дена во секој или 11 дена со 10 нокеви. Толку се останува времето кое што ќе се помине во, во пат, кога ќе се пресмета, тоа е една оптимална бројка. Се повеќе од тоа, многу често се случува да се појави тоа ефект на луѓе кои што ќе останат повеќе денови, потоа некако тешко сакаат да се вратат од Јапонија назад во, во Македонија. Добро, тоа се там, тоа е идеално мисло за брашно патување, уште на самиот старт да стекнат убави навики, да бидат така, да го користат времето рационално. Дефинитивно, дефинитивно. Так. Има навистина многу што да се научи од нив. Па и барем еден мал дел ако понатаму применуваме, таа е голема придобивка. Дополнителна дестинација кои што се интересни и во Азија во, во тој дел ги, ги има. Кина е исто многу убава, да се шетате во оние јужни предели на Кина во Сетите во Ризови полиња, Лебдечките планини во Суджан провинцијата, се посети Чингдон, најголемиот град во Кина, не се Пекинг и Шангај, нормално тој е град преку 34, официално 34 милиони, но официално многу повеќе. И Кина е дефинитивно убаво да се види како дестинација. Накрај да заврши патувањето во Хонг Конг и потоа да се врати назад. Сепак Хонг Конг е една посебна целина, односно територија која што има своевидна независност во поглед на Кина заедно со Макао. И е вистински еден рај за човек да отиде и буквално да помине барем 7 дена во Хонг Конг одмор, комбинирано со претходна една прошетка на Кина, да се поврзат две недели, тоа било идеално свадбено патување. И како се придвижуваме кон Блискиот Исток, Арабските Емирати се перфектни, завршува летната сезона, температурите веќе се стабилизираат, станува буквално веќе една од најатрактивните дестинации за човек да отиде да ужива покрај плажите, потоа нормално да се посетат на шопинг, на, на забава. Токму од септември, некаде средината на септември, започнува таа убава сезона во Арабски Емирати. И тука се секако овие дестинации кои што се во Европа, пред се Италија, Шпанија, да се отиде во Барселона, да се отиде во Мадрид, да се помине делот на Андалузија, Јужна Шпанија, каде што времето е се уште идеално, посебно во тој период, затоа што реално во текот на летната сезона Андалузија и Омерија знаат да бидат потопли, искрено, повеќе гравитираат на кај Африка и тоа е нормално во поглед на температурните разлики, но во есенско време е феноменално за да се организира едно свадбено патување, па да се искомбинира Шпанија со Португалија, да се посетат дополнително Лисабон, Порто, Луш, да се направи едно цело заокружување на Иберискиот полуостров, Пиренејскиот, и на крај да се вратат дома со буквално чекирано, идеално, односно одлично брачно патување. Така, сега јас ќе чекирам дека го одбравме, одбравме повеќе, самите ќе оставиме да одлучат во кое најдобро ќе се пронајдат, ние им дадовме доволно идеи. Ти благодарам многу и овој пат ни даде совршени идеи, инспирација за тоа каде може да се допомине ти брачното патување и верувам сите овие предстојни празници. Се гледаме наредната недела со нова тема. Задоволството е моје како и секогаш, ќе се видиме следната недела. Ти благодарам.